Речиси секојдневно пајак службата подигнува од пет до 10 возила. Бројката се зголемува во деновите кога се вршат акциски контроли во соработка со полицијата. Од пајак службата велат и дека возачите често знаат да прават проблеми, кога заради непрописно паркирање се санкционирани. Додаваат дека состојбата со паркирањето во целиот град е хаотична. Да зборуваме реално, свегде се паркират лошо. Значи, негде кај што имам ја простор, кревам. Негде, на пример, по некои улици кои се тесни многу, кои е сообраќај, на пример, болница тамо, повеќе идемо превентивно, иначе тука е хаос. Тука е хаос, значи, увек има нешто хитно кај болница. Од секторот за внатрешни работи Тетово пак информираат дека во наредниот период ќе ги засилат активностите поврзани со паркирањето и застанувањето на автобусите и такси превозниците во Тетово. Во рамките на тие активности, полициските службеници ќе ги санкционираат сите оние кои нема да ги користат 40-те наменски стојалишта и свртувалишта определени за таа цел од Тетовската локална самоуправа. Ова посебно се однесува на така наречените диви таксисти. СВР Тетово исто така ќе ги интензивира и другите активности кои го регулираат паркирањето во централното градско подрачје. Погрешно паркираните возила без исклучок ќе се санкционираат и подигнуваат од пајак службата, пред се оние возила кои го попречуваат нормалното и безбедно движење на другите учесници во сообраќајот, посебно во близина на училишта и други јавни објекти.